Македонија го доби првиот тренинг центар за примена на најсовремените технологии во оранжериското производство во регионот. Во халите на Балкан Бринг Хаус се одгледуваат нови висококвалитетни и профитабилни сорти на домати, зелка, пиперки. Ние како Министерство за земјоделие и како влада даваме целосна подршка на вакво едно производство. Предност е тука кај нас што можеме целото овчеполие да го претвориме во една оаза, каде што ќе имаме едно интензивно производство. I believe that Macedonia has a lot of potential. Верувам во големиот потенцијал на Македонија во овој сектор. Ние како втора водечка земја во светот по Америка во оранжериското производство, ова партнерство со Македонија многу ни одговара. Центарот е место каде студентите и учениците со практична настава ќе ја надоградуваат својата наобразба. Првата група од Новосадскиот универзитет е тука. Со симболично пресекување на црвената лента, токму студентите го пуштија во работа овој објект. До сега овој Форти центар беше наш, од сега сакам да биде на студентите, сакам да биде на учениците, професорите, фирмите. За овие 7 дана смо научили многу. За овие 7 дена научивме многу, видовме многу. Тоа знаење сигурно ќе го пренесеме на нашите колеги студенти, како и професори во Нови Сад. Локалните власти на Свети Николе се задоволни од новата инвестиција. За нив овчеполието со своите 270 сончеви денови во годината е идеално место за развој на оранжериското производство. Реализацијата на инвестицијата тешка 1,5 милион евра со 20 вработени е резултат од повеќе годишната соработка помеѓу холандската и македонската влада, како и на македонски и холандски бизнисмени.